Општина Виница со обезбедување на средства од сопствениот буџет распишува тендер за промена на водоводната мрежа на дел од улиците во градот. Со тоа централниот дел на градот се урбанизира, а се решаваат и проблемите на виничани. Тендерот е објавен на страната на Општина Виница, како и на страната на градоначалникот на општината. Општина Виница распиша тендер за промена на водоводната мрежа на улиците Плачковички одред, Раде Кончар, Кочо Рацин, Пролетерска и Ѓорче Петров во градот Виница. Предвидени средства за оваа намена се во износ од 3.400.000 денари, без ДДВ, обезбедени од буџетот на Општина Виница. Со изградбата на овој проект се заменуваат старите азбестни цевки со нови полиетенски цевки и со овој опфат ќе бидат заменети 98% од водоводната мрежа во градот Виница. Ова не се единствените промени на водоводни цевки во град Виница, а со овој опфат се заменуваат 98% од водоводната мрежа. Тендерот ќе трае се до пријавување на доволно фирми и до конечно одредување на фирма за соработка. Заинтересираните страни можат да се обратат на страната на Општина Виница или на соодветните телефонски броеви.